Што е тоа што ни дава чувство општината да ја гледаме како своја? Секојдневно ги поминуваме незините улици, секојдневно се разминуваме. Но за жал и секојдневно се разделуваме од нашите родни огништа. Улиците се празнат, сјалиците се гаснат. Сонуваме за подобар живот во родниот град, но не гледаме дека тоа се случува. Имаме општини, но имаме и градоначалници кои се само декор на ваквиот процес. Наместо да видиме јасна визија, гледаме лични интереси. Наместо вклученост на граѓаните, имаме затворени грати. Наместо зелена агенда, се гушиме во смет. Наместо иднина, тапкаме во место. Време е да направиме промени. Потребна е одлученост. Потребна е отвореност. Потребна е нова енергија кој ќе ги придвижи работите напред. Ни треба градоначалници со визија и идеја. Ни требаат општини со отворени врати кои ќе ги вклучат своите граѓани да дадат придонес. Ни требаат вистински луѓе кои живеат со градот и дишат со своите граѓани. Ни требаат луѓе кои ќе ги чуваат нашите градови и села од лошите политики. Луѓе со кои заедно ќе вратиме надежта низ целата земја. Потребен си ти. Потребни сме ние. Потребни сме сите заедно. Одлучно за промени. Приклучи се. Заокружи број 2.